Министерството за образование нема одговор кога 189 невакцинирани деца ќе станат првачиња. Засега тие одат на училиште, но не се заведени во школските дневници. Тие остануваат на истиот став, дека заедно со Министерството за здравство ја следат ситуацијата на терен. А како на овие деца ќе им се надокнади изгубеното, ќе се одлучува на владина седница кога ќе имаат финална бројка на незапишани првачиња. Државниот инспекторат, од друга страна пак, вели дека инспекцијскиот надзор е завршен. Од вкупниот број на деца со нецелосен вакцинален картон најмногу се од Скопје, 88. Пред 5 месеци, министерот за здравство пресече дека нема упис на првоодделенците без имунитет против морбили. Како одговор на тоа, министерот за образование, Арбер Адеми, изјави дека невакцинираните деца ќе се примаат во училиште, а потоа ќе може да се вакцинираат. До оваа мерка дојде откако во април месец беше прогласена епидемија на морбили на територија на цела земја. Епидемијата уште трае, а досега во Македонија се регистрирани 1900 случаи на заразени од вирусот на морбили. Епидемиолозите со кои разговараше Телма велат дека за да можат здравствените власти да ја одјават епидемијата со морбили, потребно е да поминат 42 дена од последниот пријавен случај. Тој период се уште не е поминат, бидејќи последниот пријавен случај беше пред 20 дена.